Здравиот човек има многу желби, а болниот само една. Вистина е дека здравието е наше богатство. Тогаш вложениот труда не следите е на вистина паметна инвестиција. Природата не вика да ни даде здравје. Земете здравје од природата. Во оваа емисија ќе се трудиме со нашите совети, кои се богатство на природата, на многу едноставни и интересни начини да го сочуваме нашето здравје или вратиме, или да го одржиме во здрава кондиција и во иднина. Добре дојдовте во светот на здравата храна, здравите мисли и здравото тело. Нашите ловци и риболовци не заминувале на лов без чувар куќа и мајчина душица. Чувар куќата ја користеле за гаснење на жета, а мајчината душица за да си ја заштитат храната што ја носеле со себе. Во оваа емисија зборуваме токму за неа, за чувар куќата. Чувар куќа е повеќегодишно растение кое што може да нарасте и до 30 сантиметри. Таа многу добро поднесува ниски температури, ама и суша, зашто незината внатрешност е исполнета со резерви од вода. Ова растение може да расте било каде, помеѓу камења, на карпи, на различни типови почва, а некои луѓе го одгледуваат дури на крововите на куќите. Но не е реткост да се чува и во саксија, било каде во домот. Постојат неколку типа чувар куќа. Бојата може да им биде зелена, бордо или виолетова, а цветовите кои што се појавуваат на врвот најчесто се црвена боја. Доколку се прашувате што е тоа што е лековито во содржината на чувар куќа, одговорот е јаболкова и мравја киселина. Ова растение својата примена ја нашло во народната медицина, а современите истражувања се насочени кон полисахаридите од сокот на растението, зашто се верува дека делуваат на имунолошкиот систем, но и дека помагаат во лекувањето на канцерогените заболувања. Од низата лековити својства кои ги има чувар куќа, најпознато е тоа дека го елиминира вишокот масноти од ушните канали. Оттаму доаѓа и другото име на растението ушник. Покрај тоа, сокот од листовите на чувар куќа е добар природен лек против заболувања и повреди на кожата, против чирови, исеченици и изгореници. Исто така, лековитиот сок од оваа растение долги години наназад се користи за отстранување брадавици, за дебелување на стапалата, но и против дамки на кожата, кои се појавуваат како резултат на преголемата изложеност на сонце. Против запаление на ушите, преполовете неколку ливчиња чувар куќа и исцедете 2 до 3 капки сок во болното уво. Оставете ја течноста да делува неколку минути, а потоа свртете ја главата за течноста да истече од ушната шуплина. Листовите од чувар куќа кога се комбинираат со мед се добива смеса која е многу делотворна кај воспаление на усната шуплина. Сокот од оваа растение е одличен диуретик, а има и лаксативно дејство. Чувар куќа се употребува и во случај на напнатост, нервози и стравови. Еве еден рецепт за јакнење на организмот. Измелете неколку листови од чувар куќа во блендер, ставете ги во длабок сад и додајте мед. Спојте ја смесата, па претурете ја во тегла. Теглата обложете ја со алуминиумска фолија за смесата да не биде изложена на светлина. Ставете ја теглата да отстои 5 дена во фрижидер. Од 6-тиот ден јадете по 2 лажици од медот, но не конзумирајте ништо освен вода во следните 20 минути. Чувар куќата е одличен лек за кожни болести и рани. Чувар куќата делува слично како алоe вера, која е позната по тоа што лекува различни кожни заболувања.
Оваа билка се смета за еден од најсигурните лекови за широкиот спектар кожни болести. Заради антивоспалителните и антисептички својства, служи како одлична прва помош кај изгореници, убоди и каснувања, зашто брзо ја смирува кожата. Доволно е повреденото место да се премачка со сок од чувар куќа или да се стави облога пресечен лист од растенијето. Како да направите сок од чувар куќа? Сокот од чувар куќа содржи полисахариди и антибактериски соединенија кои успешно се борат против бактериите. Помага и кај нервните проблеми, стравови, но и против цревните паразити. Сокот може да се пие или да со него се прави гаргара ако имате бронхитис, гнојно воспаление на забите, ушите и грлото. Се препорачува да го пијат жените на кои им е диагностициран тумор на матката. Препорачливо е да се пијат по 3 лажици сок на ден или да се изедат неколку ливчиња од оваа растение. Чувар куќа во мед. Оваа смеса успешно ги лекува миомите и цистите на матката, како и проблеми со штитната жлезда. Делува како средство за детоксикација на организмот, па затоа се препорачува по неконтролирано јадење и пиење, тоа е подуеност на организмот, која ќе се направи смеса од жешка вода, мед и смелени листови, од чувар куќа се добива природен лек која смалува температурата. Чајот чувар куќа. Овој чај ги намалува обилните менструации, менструалните грчеви, диарејата и чировите. Доволно е да сварите 10 грама сушени листови чувар куќа во 250 мл вода. Чајот нека врие околу 15 минути. Следното утро испите една шолја чај, а потоа на секој час земајте по една лажица од чајот. Со чувар куќа до лице без акни. Акните се проблем број 1 на тинејџерите, но и повозрасни лица често патат од нив. Еве како со помош на растение кое буквално расте во вашиот двор, можете лесно да се ослободите од нив. Потопете во вода 20 грама свежа билка и 30 грама суви лиси од чувар куќа. Оставете така да отстои една ноќ. Следниот ден смесата ставете на оган да врие 15 минути. Потоа тргнете ја смесата од оган и поклопено оставете 20 на минути, а потоа процедете ја. Со течноста чистете го лицето по 5 пати на ден. Течноста чувајте ја во стаклен сат на студено место, во фрижидер. Лицето брзо ќе се исчисти од акните и лузните од истите. Вела дека чувар куќа е растение кој ги лекува скоро сите болести. Чувар куќа е многу позната лековита билка која се користи за лекување на рани, испукана кожа, чиреви, хемороиди, прочистување од цревни паразити, болки во уво или грло и шеќерна болест во вид на чај. Еве неколку рецепти за подготовка на лек од чувар куќа. Потребно ви е 500 грама чувар куќа и 1 килограм мед. Подгответе го лекот на следниот начин. Измелете ги и седете ги листовите од чувар куќата во еден сат. Во добиениот сок додадете го и медот и мешајте се до соединување на состојките. Добиениот лек оставете го да отстои 7 дена на топло место. Земајте по една лажица наутро на празен стомак и не јадете 2 часа потоа. Овој природен лек го чисти телото од токсините и го забрзува метаболизмот. За подготовка на чај потребно ви е 2 мали ситно исецкани листови од чувар куќа и 2 децилитри врела вода. Подгответе го чајот на следниот начин. Откако ќе ги полиете листовите со вода, потребно е чајот да отстои 2 часа. Потоа се цеди и се пие по 1/4 чаша пред јадење 3 до 4 пати во текот на денот. Чајот од чувар куќа помага кај диареја, јаки менструални болки и болки во увото.
Излекувајте ги хемороидите со чувар куќа. За лек против хемороиди потребно ви е 300 грама иситнети листови од чувар куќа и 750 грама ливадски мед и 1 лимон. Ставете го лимонот во вода и додадете една мала лажица сода бикарбона и оставете да одстои 1 час. Потоа измијте го лимонот и сечете го на кришки, па заедно со листовите од чувар куќата измелете го и седете го низ газа. Во добиениот сок додадете мед и змешајте со дрвена лажица. Добиената смеса чувајте ја во фрижидер. Земајте по една мала лажичка наутро на празен стомак. Користете го овој лек месец и половина. Лековитата чувар куќа помага и за сите цисти во телото. Чувар куќата со своите лековити својства му возможува на организмот да се ослободи од многу здравствени проблеми. Секој растение кое расте и успева во камен и во сите временски услови е најздрава за човекот, а чувар куќата спаѓа во таа категорија. За жените е многу важно за здравјето на градите секој утро да изедат по 2 листа од чувар куќата. Подгответе сами лек од чувар куќа за цисти во организмот. Потребни состојки: половина килограм листови чувар куќа, 1 килограм мед. Листовите од чувар куќа измелете ги. Ставете ги во пластична чинија и измешајте ги со медот. Смесата добро соединете ја со пластична или дрвена лажица. Ставете ја смесата во поголема тегла и теглата затворете ја. Целата тегла обложете ја со фолија за да не допира светлината. Оставете ја да одстои 5 дена во фрижидер. Од 6-тиот ден на празен стомак земајте по 2 пластични лажици и во следните 20 минути не јадете ништо. Испиете само малку вода. Бидете здрави! Ви препорачувам еден совет за употреба на чувар куќа при болка и зуење во ушите. Земете неколку свежи ливчиња чувар куќа, го цедите сокот и го ставате во увото. Постапката ја повторувате неколку пати во денот до исчезнување на болката или зуењето. Чајот од чувар куќа е добар против хронично воспаление на дишните патишта, воспаление на слузницата на желудникот и против внатрешни хемороиди. 8 до 10 поголеми листови свежа чувар куќа се прелеваат со 500 мл ладна вода. Се остава да одстои 8 до 10 часа во поклопен сат. По 10 часа може, но и не мора да се прецеди. Од овој чај се пие целото количество во текот на денот. Мед со чувар куќа за јакнење на имунитетот, за лекување женски болести, потекнување на плодност и против сите видови на бактерии, особено Ешерихија коли. Ситно се сечкаат и се блендираат 25 ливчиња чувар куќа и се ставаат во тегла со 1 кг мед. Во теглата се додаваат сок од 1 лимон, 10 карамфилчиња, 1 кафена лажичка цимет, половина кафена лажичка куркума и малку изрендано морско оревче. Смесата се меша со дрвена лажица и потоа теглата добро се затвора и се остава да одстои 24 часа на собна температура. Од овој мед, возрастните треба да земаат по 1 супена лажица 3 пати на ден, а децата по 1 кафена лажица 2 пати на ден. Чувар куќата и медот се лек за многу болести. Се работи за извонреден универзален лек кој може да се употреби кај различни здравствени проблеми и потешкотии. Чувар куќата и медот ги отстрануваат цистите и миомите, ги лечат желудечните тегоби кои ги предизвикува хеликобактер пилори, го зајакнуваат имунитетот, ги ублажуваат проблемите со штитната жлезда, го леснуваат варењето, го подобруваат системот за дигестија, го елиминираат затворот и го регулираат проблемот со тврдата столица, ги лечат воспаленијата на слузокожата и помагаат кај многу други болести и тегоби.
Многу луѓе овој народен лек го пробаа и буквално се заколнаа во неговата делотворност, а еве и како се прави. 300 грама сочни листови од чувар куќа се мелат во машина за месо или во блендер, а потоа се мешат со 500 грама домашен и колку што е возможно поквалитетен мед. Сето ова се става во стаклена тегла, се замотува со фолија и се отстава да отстои затворено во фрижидер. Медот и чувар куќата како лек се земаат наутро на празен желудник и тоа по една чајна лажичка, а половина час после тоа ништо не се јаде, ниту пие. Најголема заслуга на овој природен лек е детоксикацијата и прочистувањето на организмот од натрупаните штетни токсини. Впрочем, речи се и да не постои подобар и поздрав рецепт за забрзување на метаболизмот од комбинацијата на чувар куќа и мед, а нивното дејство е благотворно и после силните и калорични оброци, обилните гостби, но и разните веселби и прослави кога често знаеме да претераме со јадење и пиење, но и во секоја друга смисла. Останете во добро здравје и грижете се за себе и земајте го најдоброто што ви го нуди природата.